Во детската градинка Павлина Велјанова од вработените 90 воспитувачки и негователки, 34 се вакцинирани од пријавените 45. Во првата фаза се вакцинираат само вработените кои што имаат контакт со дечињата, а по нив следуваат вакцини за техничкиот персонал, информираше денеска директорката Едита Миткова. Во нашата установа беа пријавени 45 вработени за вакцинирањето, од кои 34 вработени беа вакцинирани во саботата. Останатите вработени се од технички персонал и од административниот дел, каде што ќе бидат дополнително вакцинирани. Останатиот дел од вработените кои што ги нема на список за вакцинирање не се пријавени поради тоа што дел од нив веќе имаат антитела, па ќе чекаат до 6 месеци за да може да примаат вакцина. Инаку состојбата во сите објекти во детската градинка Павлина Велјанова со ново заразени е стабилна. Се почитуваат сите мерки и протоколи за работа, како и термините за донесување и испраќање на дечињата по воспитни групи.